520 гласачи за 5 дена откако почна да тече рокот се пријавиле во Државната изборна комисија за да го регулираат своето избирачко право. Од пријавените, 116 се обратиле во подрачните оделенија и канцеларии или во дополнителните канцеларии на ДИК, додека 386 граѓани пријавувањето го оствариле преку веб апликацијата на комисијата, соопштуваат оттаму. Најмногу спорни гласачи има во општина Чаир, Сара и Тетово, Гостивар и Куманово. Оние лица кои нема да ги ажурираат своите податоци, нема да бидат впишани во избирачкиот список. Објавувањето на списокот со спорните 39.520 гласачи доаѓа откако партиите постигнаат договор кој го преточија во законски измени, кои ја поминаа собраниската процедура. Од ВМРО ДПМН тврда дека никогаш немало проблеми со избирачкиот список. Преговарачот од владеачката партија Никола Тодоров во интервју за неделникот Република вели дека ваквото барање на опозицијата било со цел да ја втурне земјата во криза. Наградно прашање е тоа. Колку фантом има? За сега само е прашањето. 500.000 избореа, па 300.000 избореа, па 350.000 избореа, па 250.000 избореа, не знам више со колку бројки излегува. Значи како ќе стане? Како ќе стане? Се насавајле таква бројка кажуваа. Значи ќе им се сони некоја бројка и сабајлето ја кажува таа бројка, утрената некоја друга бројка ја кажува. И од 500.000 дојавме до 39.000 спорни кои што се објавуваат, меѓу кои е сестрата на Радмила Шекеринска. И сега таа треба да докаже дека е граѓани во сопствената држава. Трагично. Рокот за проверка на спорните гласачи истекува на 19 август. Потоа во рок од 10 дена, ДИК ќе може да направи дополнителни проверки дали приложените податоци се точни и да побара пријавеното лице да се пријави лично или преку видео врска. Тодоров смета дека нема да се прекрши она што е договорено. Се надевам дека тоа нема да дојде. Затоа што не верувам дека СДСМ повеќе ќе има изговор. Сега, како да ви кажам, со нив секојаш и се е можно. Таму имате лидер кој што легализира објект што не постои. Значи никој не го гледа објектот освен он. Околу листата со спорни гласачи денеска состав излезе и движењето БЕСА. Со нејзиното објавување сметаа дека се крши уставот на земјата и бараат безусловно да се вратат на избирачкиот список гласачите кои, како што велат, се неправедно избришани. Од направените анализи во нашиот аналитички центар резултираше дека мнозинство на 90% се граѓани албанци на Македонија и ние во ова гледаме тенденција на ДИК и на партиите кои го усвоија договорот од Пржино, албанците да бидат представени како антидемократски фактор и причина за политичката криза. Ова листа, освен што е расистичка, има и десетици илјади примери со лични имиња дека е токрај тенденциозна. Откако собранискиот филтер го помина измените и на останатите закони, наред е да се комплетира договореното во медиумската сфера, формирање на привремена комисија која ќе ги мониторира медиумите 100 дена пред денот на изборите и назначување на нов главен и одговорен уредник на јавниот радиодифузен сервис по предлог на опозицијата.